Поставувањето на првиот од предвидените неколку слоеви на асфалт ја означи денеска финализацијата на реконструкцијата на еден од најризичните сообраќајни јазли во Штип, крстосницата во населбата Сењак. Во наредните денови ќе се поставува и светлосната сигнализација и уредување на тротоарските површини. За неколку денови исто така се очекува нанесување на вториот асфалтен слој и со тоа ќе се заокружи проектот за проширување на крстосницата во населба Сењак, која што изнесува 11 милиони денари. Проект на општина Штип, средствата се обезбедени од Светска банка преку Министерството за транспорт и врски. Граѓаните со нетрпение очекуваат крстосницата да биде готова, сметајќи дека немилите слики од честите сообраќајки конечно ќе бидат само лош спомен. Тука се многу сообраќајки се правеше. Тоа преку еден ден сообраќајка обавезно се, мислам дека ќе биде поубаво. И тоа квалитетно треба да биде. Многу, многу поорно ќе биде. Побезбедно. Побезбедно. Добро. Добро, а? Добро. Реконструкциите не завршуваат тука. Во наредниот период, механизацијата ќе се најде и на други локации во Штип, каде се најизразени сообраќајните проблеми.